Добар ден, почитувани гледачи. Добре дојдовте во емисијата Очи во очи на телевизија 24 со мене и со Мухич. Имав дилема на вистина со оглед на тоа што две актуелни теми се, а во оваа емисија само една тема е предвидено да има, но еве благодарение на ете таа професионална формација, не би кажал деформација, од емисијата во ТЕК каде што имаме две теми, се обидов да го решам тоа што во оваа емисија има една тема, па, а со оглед на актуелноста, на најмалку две теми, да тоа го направиме некако подеднакво и во оваа емисија. Ги почитуваме правилата, останува една тема, но еве во рамки на едната тема се двете теми. Пакет економски мерки против коронавирусот и судовите работат со полна пареа во исто време. Во емисијата во ТЕК, на крајот од емисијата, со самата одјава, почна и пресконференцијата на техничкиот премиер Оливер Спасовски. Ги слушнавте клучни работи околу пакетот економски мерки е дека владината мерка всушност определува помеѓу другото сите избрани именувани функционери во текот на следните два месеца, значи април и мај, да земаат минимална плата 14.500 денари. Ова не се однесува само на именуваните лица во јавните здравствени установи, што значи директорите, меѓутоа пак се однесува за министерот и заменик министерот за здравство, односно останатите министри, сите оние кои ги избира собранието. Во исто време нема да има намалување на платите во јавниот сектор до ниво на минималец, како што беше предложено од лидерот на СДСМ Зоран Заев. И овој втор сет економски мерки беше представени преку 17 точки: финансиска поддршка за приватниот сектор, помош на спортисти, за уметници, месечна плата за граѓаните што останале без работа во висина од 50% од месечната нето плата за последните 6 месеци и така натаму. Многу работи кои помеѓу другото беа спомнати и токму во изданието на емисијата во ТЕК. Тоа е она што секако мислам дека заслужува да го коментираме и евентуално ете и да поставите и ваши прашања кои дополнително би ги разгледале. А второто е што ете, во исто време, како што и во темата е ставено, судовите работат со полна пареа, еве, особено по престанокот на постоењето на СЕО, еве, предметот Титаник кој, барем така во јавноста беше познат, ба траеше околу овој случај околу две години откако беше отворено специјалното јавно обвинителство. Еве ја доживеа и својата завршница поради фалсификување изборни резултати во 2013-та. Две лица ете добија затворска казна по 3,5 години. И второ, може би уште поактуелно, е пресудата за обвинетите во Транспортеро, судени вкупно на 36,9 години затвор и 20 години условно. 20-те обвинети, 10 се осудени на вкупно 28,9 години затворска казна, останатите пак 10 добија по 2 години условна казна затвор, која ќе се активира доколку некој од нив стори кривично дело во рок од 5 години. Ете, тоа е тоа, не би одземал многу време, во толку повеќе што еве, ми останува уште и да најавам дека некаде околу 16.30 е предвидена пресконференција од Вилата Водно, имено председателот Стево Пендаровски ја свика состанок на Советот за безбедност. Вонредната состојба, помошта и економските мерки, тоа и што е во рамки на оваа тема, затоа и не можеше биде изоставено практично, се главните теми на Советот за безбедност, чии ете, објаснувања од исходот, соопштение, всушност, поточно кажано, очекуваме околу 16 часот и 30 минути. А во 17 часот пак е обраќањето на министерот за здравство Венко Филипче околу најновите случувања во врска со коронавирусот, меѓутоа и евентуалните
мерки дополнителни кои би биле предложени. Тоа е тоа, ајде веднаш тогаш и да почнеме. Доколку имаме гледач, добар ден, повелете. Ало? Повелете, во програма сте. Добар ден. Добар ден, опростете се, мојата маленкост, што сум денеска досаден, признам тоа. Нема... Рафално, на брзина. Ма, да. Повелете, нема боќе. Слушайте се, а пресот на премиерот, така добро. Да кажем. Ага. Значи, 17 точки не беше тоа паушално. Ме разбирате? За секоја точка дава објаснување. Не е реда ради. Не разбирате? Да, да. Сега слушате за новинарите, некои ваши колеги. Поставува прашање, еден со слушалки беше нушите, дуи вака така. Абе, злате, заборави го тоа. Излезе момчево, бектеши. Па фино ти објасни, злате. И како кажа... Министер за економија, така. Владата со господинот Спасовски имаме прекрасна соработка. Дај да ги оставиме да работат. Каде се сега они? Видете, спрегава. Они се сега горе, кај председателот на државата, так. Неговата помошничка Рити. Така ли е? Сега слушате друго прашање од еден новинар. Вика на социјални мрежи. Абе, кои социјални мрежи, мило моја? Ти беше таму во цар Самуил. Го констатира тоа. Не. Од кај да знае? Можда е. Ја познаваме на фамилија од Струмица Боре. Имат бугарски пасоши. Па можда е тој нивни некој. Изда на крај. Се стучо, сум паднал на колена, ми подавате рака, вие како Мухтич, повели дома на еден ручек на банкала. И сега ја како на социјални мрежи, гледате во господинов му, не ми понуди виски. Па немојте така бе, луѓе. Така. Па треба да се разбереме. Така ли е? И дали некој новинар прашал, кога владала, што ја сочинуваат сите златни наши чеда, кога спијат бе, луѓе? Имаат ли семејства? Здрав жив. Така, добро, ви благодараме за јавувањето, истече времето. Добро, секој со своето секаде има одстапување, не се униформни, не се еднакви ниту во војската, ниту во полицијата, ниту во сите оние сфери каде што баш, што токму, најде по исправно кажано, се оди на тоа да се има униформност, впрочем еднаквост. Така што, еве, гледате различни примери и во здравството, кој е повеќе помалку солидарен, отворен, себичен, широкоград и така натаму. Така да, професионален, секој ете индивидуално за себе. Во смисла, не можете, знаете, не може да се генерализира ниту една струка, ниту една област, ниту пак, ете, поединци да се... ајде да кажам, одговорни заради постапки на другите. Затоа секој оди со име, презиме и тоа е тоа. Добар ден, повелете. Имаме ли гледач? Повелете, добар ден. Добар ден. Повелете, да. Се слушаме? Да, се слушаме. Благодарам. Па, кај почнам со ова првата тема, околу економските мерки, ја ми се чини дека ова е правилна одлука, на некој начин, значи да, кога снеме во криза, треба да бидеме на некој начин и еднакви, меѓу себе и да има да го подневуваме тој ризик, таа значи немаштија, сето тоа и за мене е реално да сите добива по 14.500 личен доход, па ако ништо друго барем да се види дека сите останати претниш каде што не има повеќе од 60-70% кои живеат горе долу со недика 14-18.000 денари, а некој живее со преку 100.000, да се види да слезеш од конј не на магаре, на земја. Да се види која е тежината, која е моќ, значи, маката на работникот, на оној кој што значи, не може повеќе да земи, условите ни се такви, стопанството ни е такво и треба на некој начин да учествуваме во значи, справувањето со сите кризи, посебно што не затече овој вирус и дај Боже да може да го решиме што може побрзо, но ете, значи, на некој начин тешко е тоа, но фала Богу на некој начин пак се држиме некаде, не е го не држиме процент на зголемување во однос како што се случаите во Франција, Шпанија и Италија. Мислам дека ќе успееме и ќе издржиме. Е сега во однос на овие
наречам, чувството, специалното јавно обвинителство, сам се повлече од неговото работење, сега е јавното обвинителство и овдека е за пофалба чувството, кое што на некој начин веќе дава резултати, наречам, во првиот случај, каде што се вршени фалсификати во однос на изборите и доаѓа еден епилог, и вториот случај, Талер се викаше или како се викаше, значи, каде што господина Талевски, значи, си ја добива на некој начин, ако остане правосилна заслужната казна, така, иде кој 6 години и други. Така, да, ви благодарам за јавувањето. Од економските мерки верувам дека особено добро дојде на ке биде и мерката со која се запира законот за извршување до јуни 2020 година, значи во наредните 3 месеци, април, мај и јуни. Добар ден, повелете. Добар ден, Ишо. Повелете, поздрав. Економски мерки против коронавирусот. Па ги слушнав на сите мерки што ги презеле влада, значи, и пратев. Така да тој е се добри, значи, ќе се обезбедат 200 милиони евра. Так. Е, сега зашто добиве судос и почна, значи, да си рапати како што треба. Така да нема повеќе дела за старување на делата. Еве го првиот лопов од ВМРО Талески, градоначалник. И е градоначалник на една златна битола, гледа ги оплачка граѓаните. 8 години, тоа е добро. И за функционерите на ДУИ, за уништување на материалите. И тоа е добро. Нема пардон, нема респект према никого. Тоа го изјави и Ехмети. Пардон нема. Така да сега ќе си почни сторет и понеделнички да почни траекторија за белата куќа на ВМРО ДПМН. Како што е сега кризава со коронавирусот, да му се одземи и да се претвори во болница. Да, и се во болница, таа ќе собери неги околу 300-400 кревети и ги има сите услови внатре. Оти до сега никој жив не влегол освен тие напасници што влегуваат натре да види, да видиме како е, што е интериер, богатство, што ти нема внатре. Мора тоа да се направи, тоа е адекватно. А понатаму па нека се претвори во интернат или студентски дом. Господ здравје за да помине ова чума на 21 век. Тоа и се имам да кажам, пријатно. Добро, пријатно, ве поздравувам. Добар ден, повелете. Имаме ли гледач? Добар ден. Повелете. На 24? Да, да, еве сте на во програма. Ало? Да, очи во очи, телевизија 24 во програма. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Да, да, ве слушам, повелете. Сите ве ме слушаме. Да, повелете. Е, па видите, ага, ја се согласувам со сите мерки на владата, меѓу тоа ќе додадам уште едни. Нели опозицијата е украла милиарди? Кога судот ќе ги пресуди, собере часовникот, ќе ги покаже, тогаш ќе имаме повеќе пари и од Светската банка. Меѓу сега да решиме кризата, најдобро е сегашните функционери да се покажат. Нели еден ваш рече, сега се покажува јунаци. Па да дадат, ево, Заев најмалку 10 милиона евра, Рада 10 да продаде една јахта, една Заев една куќа у Грција, после Анджушев, кој има 30 милиона, да даде 10 милиона, и така натаму, да се соберат сега за сега, а после од судот кој ги осуди опозицијата, е тога и че има чеплива Македонија у пари. Иако никој не се суди за пари. Видете сега, овие ваши аналитичари, историчари, филозофи, можда нема да се согласат со мене, тие се се истите, се знаат, се и... Меѓутоа, да разберат едно. Тие сакат и да умрат кога ќе се на власт. Толку им е сладка власт. Заборавиат дека со сила дојдеа на власт. Брзо ќе си одат. Кога да се изборите, ќе си одат брзо и тоа катастрофално.
Hvala vi i prijatno. Da, molam, ve pozdravu vam, imajte ubavo popladne. Dobar den, povelite. Dobar den. Povelite. Dobar den. E, vaka, se ja ovom od Kavaranski. Aha, povelite. Sega, vaka, prvo prašanje za ekonomske merke na zajed. Odkitno vata treba da ju svoje. I treba da se naprave socijalna karta. U sušnost, ne se za Zajev, samo da razjasnime veднаш, mislim, ne se na Zajev, oti ova vladata gi donesuva, tehnički premijer Oliver Spasovski, da? Na socijaldemokratske osvoje treba da možete da se prihranat. A dobro, to što predloži Zajev, mislite, namalubanje, minimalec naplatite vo javni od sektor, da, to ne pomina, ne je prihvateno, znači nema da ima namalubanje. Naplatite. Ама ако не е, види, мој предлог е тоа сега. Да се направи социјална карта, ке була културни работници, што се просветни, тие сите взимат по три пати, четири, да се направи социјална карта. Добро. Социјална карта и тоа треба, повторно треба на влада да се постави и одма да се усвое. И второ прашање, за судовите работат под полна парија. Треба некои судији да одат на Вилна кажа на Расцитке и Вилна. Не само судији и председатели на судови. Например, за Гозема во Велес, поранешниот суд што беше, Кавараци беше под Велес, и тој председател на судото во Велес и обвинителот во Велес, која е, не знам, што е, и пратија полицајци дома во наша фамилија, која не е ништо криминал, се бавам јас со 3 хектара војзе, и дојди да испратија полиција, пет дужи полицајци, буквално мене ве претепаа. И треба сега да се позанимава ова Вилма со судската фела, со презентација за судовите и со јавните обвинители и некои службеници, ора и шо е заменик на началника полицијата. Так, добро, ви благодарам за јавување, тој поздравувам. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Повелете, добар ден. И слушав мерки веденски од премиеров што ги читаше, абе тие мерки треба да трап док трај вирусот. Кога ќе заврши вирусот, после вирусот уште 3 месеци да трајат мерките. Тоа е држава за нанозе да застани. А не мерки ќе трајаме за денеска и утре. Значи април и мај. И толку. Абе малце треба да имаат ширина, цврстина. Та да кажат, чека луѓе, за време на вирусов, мерки ви да трајат, па да се соземите малце, па еве уште 3 месеци после вирусот, да закрепните, да заживеете. Но што личи ова? Изгледа чита бројчиња. Какви се тие мерки? Што се отнесува за судството? Таму ја и друг позборував, тие што се со дипломи од Албанија. Суди. Адвокати има што кривично треба да одговарат, адвокати. Адвокатите треба да застапуваат по закону, а не со лаги. Прават 300 манипулации адвокат за да дојде да го кажи црното бело или обратно. Па никој не ги спомнува адвокатите. Адвокатите работат со судите заедно. Зошто? Обвинетиот и адвокатот и судијата прво ќе го урнат до долу да го уплашат, за да може пари да му земат, па после кобаѓи го брани адвокатов. Тука треба малце да влезат и во судството, како се манипулира и што прават. До што речи ова? Пријатно и се убав ден. Да, пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Предпоставувам дека мерките кои се донесени може да се продолжат и дека се донесени во овој период за да се види како, именно токму во тој период, ќе се развива целата ситуација. Како што е, впрочем, и со мерката забрана за движење, тој така наречен полициски час, донесен не со одредено време трајање, но не е веднаш однапред 3 или 6 месеци, ќе видиме, значи може да се продолжи, може да се укине порано, а генерално да, се согласувам, човек и кога ќе оздрави, да речеме, веќе ете, или во овој случај и го нема вирусот, му треба време да закрепне. А подеднакво и во оваа ситуација, и ако се и во овој миг да го снема вирусот, секако треба време да се
излезе од оваа ситуација, да се врати она што е загубено во, во тој период, така да секако, но верувам за, за тоа, по тоа, и токму затоа е поделено по периоди, во зависност од тоа како ќе се развива ситуацијата, дека така и ќе се оди со мерки. Тоа би било ете, логично и очекувано. Ке видиме. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете, да. Е, благодарам. Теми убави, емисија добра, и да почнеме со разговор. И гледачи да почнеме, за сега и до сега, да. Да почнеме да кажеме дека судството и пратениците толку беа во склоп, толку беа во расипана насока, да пратеник пред неколку години, до пред неколку години, знам сигурно дека немаше пратеник што патуваше со кола, што го немаше туѓено в Македонија пат, и да зема лошата уште за една нова кола. Знаете, година, две, три што патувал или четири, нова кола преко суд, преко адвокати, добиваше казна, награда, казна за Македонија пат, награда за пратеникот. Е, сега овие одредби што се воспоставија економски мерки, добро е ако ги опати сите, освен здравството, армијата, полицијата. Другото, ама собрание, ама шумарство, ама транспорти врски, ама се, буквално се, за да видам пратениците, за да видам дека стварно на оваа држава и требало, пото оваа држава е толку заглавена, со тоа пусто земање кредити, толку заглавена, наручено за овие три години со тие пусти плати и оштети, што веќе не знае кај да пати. А коронавирусот, планот за коронавирусот пред 8 години е направен. Пред 8 години се знаело да ќе се појави и тоа отпечатен текст, што го имаше, гледам некаде, отпечатено и казано дека се појави така и така и така, таму и таму и таму. Толку и толку, ќе има 7,5 милиони жртви. Три години ќе трајал овој коронавирус, оваа пандемија. Не три месеци, не три дена, три години, така е тоа. А тоа е затртено од капиталиста, не од тебе и од мене, тоа тие го прават. Комитетот 300 кажува кога ќе има корона, кога ќе има поплава, кога ќе има огин, кога, кај да се пали, кај да се гаси. Кај да се со авиони запрашува со штетни гасови, се, тоа е целта на капиталисти, за да полека се намали светот, а тие не знаат дека ако се намали светот, ќе се намали продуктивността на нивната фирма, пошто ќе нема кој да работи. Затоа е лошо и кај нас, и во Македонија, и не се води ред, дојдува такви што не си ја сакат нацијата, не си ја сакат државата, се работи само на штета на државата, се задолжува државата. Кој ќе ги враќа тие пусти кредити? Аз сам се прашам. Ама е разклеп. Така, да ви благодарам за јавувањето. Иако еве се прашувам, ако било предвидено, како што велите, и тоа толку прецизно, конкретно, зошто никој не презел мерки да го спречи тоа? Некако, еве, имаме пандемија, значи глобално целиот свет е зафатен и тоа особено гледате во Соединетите Американски држави апокалиптични сцени на вистина, огромен број на заболени. Сакам да кажам колку конкретно може нешто да се предвиди, ако е предвидено пред време и да се реагира. За постфестум, значи отпосле да се зборува, е јасно, мислам, се толкува по тоа, да, тоа сакал да каже, но еве, или има предвидувања, да, било предвидено, авионот ќе паднел и така натаму. Па, зошто дозволиле тогаш? Мислам, тоа е тоа, јас, еве, би поверувал ако се превенира. Да, еве, предвидел некој и го превенирал тоа. И сега да се појави, еве, некоја држава која ќе каже, да, ете, тоа беше напишано и ние ги преземавме сите мерки, а вие се смеевте на тоа и еве, сега вас ве фати. Но еве, цел свет е зафатен, мене, тоа не ми е јасно. Ова во смисла не дека спорам, не, туку едноставно да, оно што кажав, да се, да не остане се во доменот на теорија на заговор. Јас сум прв кој не сака да ги отфрла работите. Ако е теорија на заговор, дајте да го тргнеме тој вел теорија на заговор и ако има тука основа приказната, да го искористиме тоа како факт, да ни биде од полза. Ако нема, да го потврдиме дека се безмислици. А не само априори да се отфрли. Не сакам да отфрлам.
A teorija na zagovori gotova. Znajete, imaše onaj jedan vic sosema kratko koga dve ovci zboruvate jednata na drugate i kažu, a eve vidi, zamisli da čovjek od nas ne koristi samo za volna, za mleko, za koža, za meso, za sirenje i tako. Na tamo avtorata i odgovara, veli, ajde, dosta veke ti su tije teorije na zagovor. Relativno je to, a teorije na zagovor. No tok mu zato velam, i ova go kažav okolo toa deka treba da ги изведеме работите на чисто, токму за да знаеме, не само априори, знаете, таа стигма или етикета теорија на заговор и тргни го тоа, не, да видиме тогаш, ако е теорија на заговор, да го расчистиме. Или е аргументирано нешто и нема веќе биде теорија на заговор, ќе ни биде од полза, или ќе го расчистиме тоа и ќе видиме да тоа се бесмислици и нема повеќе зборуваме за тоа. Повелете, добар ден. Имаме ли гледач? Вашите коментарите доста дугачки, така да не оставате проблем за нас. Да, еве, повелете, толку е. Ајде, молам. Значи, ги поздравувам пакетот мерки, што ги предложи техничкиот премиер. И сега, јак се приклучам кон тоа, гледам, кратко е времето, јас често пати ви зборам нешто за Сдружение на пензионерите и пензионерите воопшто. Значи, вака, ние пензионерите одвојуваме денари секој месец за Сдружение на пензионерите. Ги молам сите тие представници во Сдружението, од Сојузот, од Обшинските организации, тоа се 3000 пензионери, 300.000 пензионери или 150.000 евра, веднаш да ги уплатат за наредните 2 месеца, па и наредните 4 во овој фонд, што техничкиот премиер го кажа за солидарен или за фонд за донаци. Значи, да се донира тие 150.000 евра месечно тамо, од издруженијето не работи. Во овие мерки седи дома, никој не иде по тие пензионерски издруженија или така. Иако тие се за мене корумпирани и не знам, мафијашки и едно друго, не може председател на здружение да зима придонес овај паушали од 15 до 30.000 денари месечно, а работи по 2-3 сати на ден. Тоа е немогуче. Так. Значи, тој зима 30 до 60.000 месечна плата, ако бил редовно вработен. Тоа е злоупотреба на средствата. Значи, уште еднаш ги замолувам здружението, сојузот на здружение, советите, собранијата на обшинските здруженија да се откажат од средствата и да ги донираат во овој фонд. Можда 50 мали предпријатија месечно ќе добиат по 3000 евра. Така, ви благодарам за јавањето и за овие конкретни предлози. Одиме веднаш со следниот гледач да го намалиме просекот на моето зборување, а да го зголемиме просекот на број на гледачи. Добар повелете. Ден. Добар ден во програма сте, повелете. Значи, ја пратам емисијава. Сакам да се јавам, да одговорам на некои прашања тука и да придонесам за емисијава, за овие пакет мерки против коронава. Предходниот гледач рече не, дека се знаело уште пред 8 години. Може би е точно тоа и затоа сега се спремни. Сите се спремни кои треба да бидат највеќе погодени, да ја дотераат државата да ја доуништат, па после да очекуваат помош и едно друго. Што значи, научно докажано, дека во време на неприродни појави или насилнички појави, како да ги наречеме, тогаш најповеќе се богатат тие богатите, так, олигарсите, так, и тие што се на вас, научно докажано и се виде и се гледа, меѓутоа за народот никој не мисли. Не мислим, денеска прочитав баш за оние од 27 април што лежат по 15 години затвор. Добар удел има и мислам и вашиот татко, да, мислам, извинете што на ваков начин ќе ве спомнам. Значи, тука, ако направиме една споредба, колку е крив вашиот татко, толку се криви и тие што лежат во затвор. Не ли е тоа срамота? Сакам да кажам и за Мицковски. Мицковски,
да му се случеше тоа на Заев, на, негов, на неговата влада, на неговите луѓе, до сега тие би биле извадени од затвор, би биле советници ставени или би седеле дома, би добивале плата. Многу сум револтирана, ве гледам дека сте стварно добар човек, озбилен, меѓутоа тоа што го направи татко ти... Така, добро, да оставиме те, впрочем, не знам од каде еве релација да еве побрзувате. Не сум, тоест сигурен сум дека не ви дадов било каква причина околу такви побрзувања, но се едно да одиме ние со следниот гледач. Повелете, добар ден. Добро, имаме ли на втората линија? Добар ден. Повелете. Добар ден. Повелете. Да, ве слушам, повелете во програмот. Вака. Мислам, ова пакет од економски мерки се на своје место, да се разбереме. Оваа влада работи беспрекорно во моментов, мислам, во оваа пандемија. Поготово министерот за здравство, Венко Филипче, треба орден да добие ова што го прави, затоа што целиот народ го поддржува, додека дело од опозицијата е срамно и мизерно, ќе се изразам така, да го блати дека зимал провизии, не знам вас или такви. Срамота е, да се разберем. Оваа пандемија сите треба да бидеме сплотени заедно, да ги слушаме препораките, да не ошетаме, да не одиме. Па вие да видите по паркот што е. Овде по аеродром, како се шетаат луѓе. Кој на кого лошо прави? Самите на себе си си правиме. Значи, треба да го почитуваме. Закон е закон. Ја гледам тука од тераса, например, ке мајчин дом, коли после 9, 10 се шетаат, ода се разнесујат, па како? Полиција ќе застане тука, па ќе се ставува секакуле, ќе ја казнуваме. За навечер зборувате, така? За време на полицијски час, ага. Да, так. А преку ден се шетаат без маски, со деца, со точаци, со све. Кој на кого лошо прави? Самите на себе. И второ, за судовите. Капа доле. Значи, сите предмети треба да се убрзат и да се решат. Сите. Сите што се окривени, што се... што направиле, значи, дулумна оваа држава, треба да одговара. И за парите што викаа треба 2 милиони евра. ВМРО нека ги врати 5 милиарди евра што ги изнесе, ќе има и за све, и за фирмите, и за предпријатијата. Так, добро, ви благодарам, истече времето. Добар ден, повелете за следниот гледач. Добар ден. Повелете. Па добро, поред се овие мерките, што ги вобете владата, ќе мора нешто да се прави некако економски, барем малце од малце да се закрпиме. Ова е крпење, ова не е нешто, Бог зна колку значително се работи за држава. Так. Интересен ми пише еден, морам да го коментирам, кој што ги набрај сите СДСМ-овци, едните Рада да ја вратила јахтата, Заев да вратил ова, што ќе знам, види Анѓушев, Анѓушев, исто така да вратил, Анѓушев е нивни човек, ламорал си човек. Анѓушев се нафатира со увозот на сујата, тогаш кога ја увезуваше сујата по... по 200 долари мегават час. Тогаш се нафатира Анѓушев, значи тогаш се за времето на Груевски. Тој од тогаш си е богат, си се нафатира човекот и ајце да ја, што да врече сега. Тој на некој начин се ослободи од тој капитал, исто така и Мицковски го направи. На Ѓомити се ослободи од капитала, исто така значи. Тие на вистина му почат на народот, тие треба да му вратат, мислам, некој. Меѓутоа, овој злочин што се прави спрема народот, трае преку цел транзицијски период. Секоја влада, која што дошла, секој пратени како што дошол, секој трпал, крадел, правил, пустел, секој злопотребувал. Јас не знам, овде се сите криви, се треба запор доди. Значи, комплето, 90 година наваму, сето треба чорка, строго. Јас мислам, дека така би требало. А судовите треба да работат. Јас мислам, треба да продолжат со работа. Да си работат, да донесат, да носат пресуди. Тоа е. Мораме да расчистиме некои работи. Не може се да остани за некој време.
Добро, ви благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Повелете поздрав за следниот гледач. Добар ден. Добар ден, другарица. Е, повелете. Добар ден. И сакал, во стоечки став, да кажам нешто, пошто буквално го сватив ова, седете дома, ностом седам. Така. Се шалам малку. Тоа треба да го поправите, да направите, останете дома. Останете дома, да. Да. Да не биде буквално. Сега да кажам во врска со ова намалување на... Но добро, не лежете, можеш и лежете да биде, па... Да, може и така. Да. Како што разбрав јас, ова намалување на плативе не се однесува на администрацијата. Така. А знаете ли колку души во администрацијата со охридскиот договор седат дома, не одеа на работа, а взимаат плата? Јас предлагам тие што седат дома, воопшто да не взимаат плата. И не можам да сватам како можеше да донесат таков закон и кој беше тој што се сложи на тоа, луѓето да седат дома, а да взимаат плата. Тоа не ми е јасно. И знаете ли да ми одговорите до кога ќе взимаат тие плата? Да, не знам. Тоа би требало по моје, кога некој од администрацијата ќе оди во пензија, на негово место да се прима некој од тие што седат дома. Или так, да им се понуди некоја друга работа. Не мора во администрација. Така да, она што взима, си го заслужи. А не да седи дома. Так. Таквите треба, ако ништо повеќе, да взимат 14.000. И јас мислам така, тие ќе бидат задоволни со тие пари што ќе им се понудат. И со јас сега ќе ве поздрав и ќе земам лежечи став. Да, ви благодарам, ете, но малку ете и движете се низ дома, направете однака подвиг од соба до кујна, барем за некој сендвич или нешто така попатно. Да, она што за сега се знае дека нема за сега кратење, намалување на платите на вработените во јавниот сектор. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете. Поздрав до вас и до емисијата. И до гледачите. Благодарам, поздрав до сите, да. Имам само една мала замерка. Добро. Мерките се многу добри, меѓутоа се со одложено действие. Зошто? Кризата почна во март. Стопанството падна во март. Малите фирми, средните фирми, продавниците, бутиците, скоро цел март не работат и не остваруваат приход. Мислите ретроактивно требаше да одат на назад? Не треба ретроактивно. Кризата почна во март. Добро. Она што во март се остварува како во април се исплаќа како плата. Так. Јас прашувам, дали министерот сега ќе земе априлска плата цела или 14.000? Така, со оглед на тоа што за од април почнува да важи, значи... Токму така. Значи, ние треба стопанството април месец да хибернираме, вработените треба да хибернираат, да чекаме да дојде мај, Така. За да земеме априлска плата субвенционирана. Така. Мислам дека... дека е направен еден малку поголем пропуст. Требаше да се реагира многу побрзо. Се чекаше 31 април за да се донесат мерките. 31 март за да се донесат мерките и тие ќе важат за априлската плата, која ќе се дели во мај. И што да прави стопанството и работниците цел април? Так. Мислам, нешто, ова е нешто што промахна кај гледачите и не го коментира. Као да е небитно. Меѓутоа, 30 дена се во прашни. Тие 30 дена треба да се преживеат. Стопанството 30 дена во март колабираше. И поради тоа колабирање, во април не може да исплатат плата за март. И на кусе е во ред.
Другото е во ред. Така. Благодарам. Да, молам ви, благодарам за јавувањето. Значи, првата точка од вториот сет економски мерки е дека се предвидува финансиска поддршка за приватниот сектор за април и мај во износ од 14.500 денари месечно по работник. Финансиската поддршка не се однесува на оние кои примиле нето плата повисока од 39.000 денари. Истиот број на вработени да се задржат, заклучно со септември 2020-та, а оваа мерка ги опфаќа и медиумските куќи. Да, повелете, добар ден. Добар ден, Исус, тебе се слушаме многу добро. Да. Се извинам од преска што со шалата, да не ми замери за што ми значи. Напротив, да напротив, ма таман работа. Јас да ми личиш малку на маршала, ама добро, да. Опрости, молите. Вака, феномен се случува кај мене. Телевизорот почна да ми се нервира. А се слушам неколку души, не може да го смира. И најпојче ова господјава со ме поврзава со вашиот татко, Господа чува, дали знае она кој сте вие исто? Ма не, па затоа велам не и релевантно е мислам што чува, кој воопшто да, кој со кого поврзува. Ама има една мудрост. Игнорирањето е најубавата работа. Да светот тоа е и најголема казна за противникот, така го игнорираш. И секоја чест. Во врска со ова би предложил за владата, односно луѓе во сега што се грижат. Истите тие овие кај што ги изолација кај што има на овие капацитети да не ги кога ќе се заврши ова, ќе се заврши сигурно за нас постарите да на некој начин на рехабилитација дел удира изад во мозок и така. Тоа е една работа и втора работа да искоментирани секоја чест и на Фатиме Фетај, и на овие што денеска застана гордо и без... Тоа е нашата нада, нашата генерација и надеж дека некој ова земја, некој ќе си ја брани како што треба. И дека е не нивна земја, не е од овог, од овог, него, нивна земја. Ние постарите, де казваме за едни, за други. И да изразам на некој начин и голема почит, посебно за овој глумецот што беше градоначалник, секоја чест за таквата пресуда. Ја не сум се сител на ниерен, ама он глумецот стварно заслужи. И ќе ми е многу драго за да се што направил да го тоа дебело плати. Ви благодарам многу. Да, ви благодарам и вам за јавувањето. Мислам дека немаме противници тука за ете воопшто и да имаме ситуација некаква околу конфликт или барем не би требало да биде така да ете дефинитивно нема ниту причина за било какво игнорирање, но еве ако ги почитуваме работите они основни правила можеме да имаме ете добри конструктивни разговори. Повелете, добар ден. Добар ден, Исо, дали се слушаме? Да, одлично се слушаме, повелете. Е, колку тешко се добивате да ти кажам. Баш ми е жал да. Е, вака, но и драго што прво, ја добивте прво, врска. За таа господја, пред малку што зборуваше, измеша и жаби и баби. Право да ви кажам. Ма добро, да, ајде ние со темите што мислите, бе. Две теми... Еве, што мислам, се сложувам со тој господин, предходно што зборуваше, ја прво мерки ве ги подржувам, да ти кажам на владава, а се сложувам со тој господин што рече, многу се сложувам, речи го за имала шетеринска јахти, заев ова, заев това. Ама заборави господинот да рече, абе, што однесе Груевски у Будимпешта, па дај човекот, не ли гледа од таму вам, овде каколку се мачиме, па да ни прати од тие милиарди што ги однесе таму. Или па Мицковски да речеме што има таму централи едно друго. Тоа го заборави човекот, да го поздравам за друга прилика, за да каже за тоа. Инаку мерки век, да ти кажам, ги подржувам. А се знае, бе, кој што сторил судот у вас и работи, ја мислам. И секој треба, дали е позиција или опозиција, секој треба да се казнува исто. Со ова неказнување, до ова држава ја дотеравме, поготово со нивниот Зврлевски. Так. Е, така, бидите ми поздравени до 24, мислам сите да ги поздравиш.
Da, da. Zato što mnogo teško se dobivate. E, tako, ajde, da, prijatno. Da, vi blagodaram za juvanje, to ve pozdravujem, pa imeno, sveko neka si ja raboti svoja ta rabota, sveko mu svoje, to su dobite svoje, to koji, kako što ima, dokoliko ima neka odgovara, kako veš ona, što saka sudot od mene, a sudot od tebe ništa ne saka, to i te prima koga ke dojdeš i te pušta koga ke zamine, što je od процесот на Кафка, но според некое моје сеќавање. Тоа е тоа, значи, ќе ве прими, ќе ве пушти судот ако има, ќе ви одреди што треба да има. И тоа е тоа, затоа велам секој своето. Повелете добар ден и секому своето, да. Сум Квикве. Добар ден, имаме ли гледач? Не може да не има. Да, повелете. Добар ден. Добар ден, Дјурен. Видите, пакетот економски мерки е одличен и го поддржувам во целост. И дали ќе биде два месеца, тоа е прашање, може и да се продолжат. Ага. Но важно е дека пакетот е во ред, судовите што почнале да работат, да носат одлука, исто така е во ред, едно не е во ред. Не е во ред што вие дозволувате некој да, да избега од темата, знаете зашто? Мислите дека некој ќе ви замери ако го блокирате затоа што вас е плука или таткови. Абе, јас веднаш требаше да ја блокирате неја. Не може она да ја злоупотребува, медиумот да го злоупотребува преку вас. Такви, она, значи она у ствари бега од темата за да прави хаос. Сите ја осудија. И зошто? Требате таквите луѓе кои ќе се појават следниот пат, веднаш да ги блокирате, односно да ги испрлите од емисија. Не може да ја злоупотребува она, знаете дека незгодно е ако за вас бори, па да ја исклучите. Треба веднаш да ја исклучите, и тоа подведнаш. Инаку мерките, целостна доверба, судовите исто така, почнаа да работат, и едно би рекол до народот. Народе, придржувајте се до мерките. Еве, на 24 стално тече вашата пропаганда како да се однесуваме за време на оваа криза. И така треба и да се однесуваме. Не може некој да злоупотребува и медиуми, и надвор, некого да зарази и така натаму. Тоа е мојата порака и голем поздрав до сите вас и се најубаво. Да, ви благодарам. Ви благодарам, ве поздравувам. Да, ете, ние одиме со мерките постојано, веќе толку под наводници параноично, онака што ете, практично и од внатре јајцата ќе почнеме да ги миеме, не само од надвор, но добро, мора да се биде предпазлив. Повелете, добар ден. Имаме ли гледач? Добар ден. Повелете да малку да го намалите тој нацен. Да ве поздравам сите во екипата на 24 телевизија и сите редовни гледачи. Моето размислување на оваа тема ќе го дадам следново. Мислам дека добри мерки донесе владата, посебно мерката за намалување на минимална, мислам на доведување на минималец на администрација на функционерите, бидејќи има посебно за пратениците ми е мило, бидејќи тие пола мандата го преспиваат во собранието и сега нека дадат мал придонес од нивниот личен доход за оваа криза да се справиме со коронавирусот. Највише ми е тоа што има некои пратеници кои воопшто не се активни. Например, овој да го земам Амди Байрам, тоа е политички цели за да го користат дали едната или другата партија. Мислам дека да види како е да се живее со 14.500 денари месечна плата, бидејќи ја земам 14.800, па издржувам месец за месец и сите давачки ми се исплатени. И за судовите да кажам, добро е што
почне да се добиваат затворски казни, веднаш да си ги одлежат затворските казни. Посебно ми е мило што функционери од ДУИ завршија во затвор, бидејќи таа партија 18 години е на власт и се наполни со пари и скрадува се живо и диво, како и за бившиот градоначалник на Битола Владимир Талевски, бидејќи за 8 години стана прв човек во градот. Мислам дека се виде дека го нема овој на кривичен суд вујкото на... Да, добро, истече времето, ви благодарам за јувањето. Добар ден, поминете. Добар ден. Поминете. За првата прво тема, пакет мерките на владата се издржали, ги поддржувам во целост. И не можам да сватам зашто луѓето зборуват одина. Сега во влеговме во НАТО, добивме пристапни предговори во ЕУ, ево да кажа државата дека сепак се грижи за сите граѓани. Убаво ги слушав мерките, те предлагат према работниот однос на кој што ја напуштил работата 5 години, 6 месеци го следува. Некој до нова година го следува оваа помош, додека да се снајди да се вработи некој. Значи, ретроградно, на сите му се излезе во пресвет. Му се излезе во пресвет и на администрацијата, не му се скратија платите. Значи, сепак државата докаже дека може да се грижи за овие граѓани во ова тешко време, да закрпат крај со крај и колку толку некако после ова да застанеме на здрави нозе. И не можам да разберам зошто е и најето поголем кај луѓето. Што треба сега владата техничка да излези, да рече ајде митковскиот премиер, за да ги задоволи, тоа ми стварно не ми е логично. А за втората мерка, кај нас имаше една порака, так. Нема правда, нема мир, роби ја за Владимир. Ви благодарам и пријат. Ве поздравувам, довидување, повелете, добар ден, го поздравуваме следниот гледач. Повелете, добар ден. Дали сме во програма? Да, во програма сте, повелете. Во врска со мерките на владата, јас сметам дека се тоа функционални, навремени, апсолутно рационални, затоа што представуваат еден затворен економски круг, од во кој е, ако може да замислите, а вие мислам дека може да замислите што значи тоа еден затворен круг, од кој што треба да произлезе заклучок во смисла на ефект, што со тие мерки се постигнува и во кој обем. За тоа што се постигнува се знае. А во кој обем знаат, затоа што тој што располага со буџетот ги знае можностите, ги знае другите околности што го приколуваат, и од тука се фемери се анализира и се донесува мерка таква каква што е. Можно е некои да биле подобри или полоши, но во секој случај јас ги поздравувам мерките за сите вработени, именувани и избрани лица. Не зборувам за јавна администрација. За сите вработени, од сите имаат редовен работен однос, и премиер и министер на таа плата, како ете да се задоволи нешто како кај народот, нивната солидарност. Повтора, мислам дека овој навигацијски човек по Будипештански, најверојатно навигацији што работи, кажува, споредува со Србија, буџет со Словенија, не се споредува баби и жаби. Во економијата треба логика. Ја не знам овој како се одзива. Точно дека се некој доктор на науки, ама навистина мене ми е сомнително негово одесување. Па здравата логика треба да доминира. Предмет на, односно мислењето логично треба да биде усмерено кон предметот на размислувањето. Овде ти е предмет економски мерки. Па можеш ли да одиш надвор од можностите на буџетот, на приливите во буџетот? И така. Така, да, благодараме, ве истече времето. И кога сме кај предвидувањата, еве денеска читам хороскоп, вели помеѓу другото, ако ви се укаже прилика да излезете на улица за време на полициски час, пропуштете ја. Токму тоа ќе го направам, ќе пропуштам таа прилика, затоа што тука завршувам и имам сосема доволно време да стигнам дома пред полицискиот час, но вие не пропуштајте да останете со телевизија 24 до толку повеќе што останува да ја видиме пресконференцијата од Советот за национална безбедност и обраќањето на министерот за здравство Венко Филипче. Јас ве поздравувам и ви благодарам за денешното дружење. Довидување.